Ниедно дете не треба да го помине ова што го поминував јас. Јас сум овде да им кажам на сите мајки дека е нивна оваа борба. Оваа борба не е на децата. И заради тоа ова се случи сега со Кате. Заради тоа е она колатерална штета на овој систем кој што не ги штити децата. Значи, јас сум требала многу порано да бидам заштитена. Мојата сестра требала да биде заштитена. Мојата мајка требала да биде заштитена. Та тој систем со години не функционирал. Мајка ми не знаела дека постои друга опција. Значи, она е многу порано, значи, ние сега зборуваме за ова. И сега, ова се случува пред моите очи, кога знам дека има закон, кога јас го знам законот и кога јас сум, ако ви се верува, 100% сигурна дека се социјалните служби влезени. Јас сакав, јас мислев дека ќе ме исконтактираат од социјално, затоа што веројатно им треба исказ од мене, сакав да се понудам да го земам детето. Да го земам, ја денеска се јавив во овие што се во СОС детско село, да видам како да се понудиме, како ние како семејство да помагаме на вакви случаи. Како да помогнеме? Еве ние, бидејќи знам дека има проблем со шелтери, знам дека е проблем децата немаат каде да ги стават во вакви ситуации, значи, ние како систем, ние сме сите еден цел систем кој што треба на ова да реагираме.